Вие сте со SPS на Македонски. Владата презентираше тригодишен план од реформската агенда за продолжување на евроинтегративниот процес. Во планот на владата се предвидени 4 столба за напредување и развој, особено на економијата. Реформските закони како приоритет во овој процес забрзано ќе се одбиваат, порача на пресприемерот Христијан Митковски. Веќе консултирале експерти и се разгледуваат неколку модели и за реформите во судскиот совет. Нас не ни требаат реформски агенди, ниту некој од Брисел да ни каже, ниту некој не знам од каде да дојде да ни каже. Имаме доволно капацитет, ако треба ќе ангажираме надворешни соработници, но треба да си направиме реформа, ако сакаме да одиме како држава напред, но таа реформа треба да е прво во главата на политичарите и на оние кои што работат во правосудството. Ако не направиме реформа во главата, сите хартии што ќе ги напишеме, ќе бидат само празна буква на хартија и ништо нема да бидат тоа пример. Поред формулата за распределба на европските пари за овој процес на македонската влада ќе припаднат 750,4 милиони евра за периодот од 2024 до 2027 година, кажа на пресминистерот за европски прашања Орхан Муртезани. 250 милиони евра ќе се добијат како грант или неповратни средства за инвестициски проекти, додека 500 милиони евра ќе се обезбедат преку заем со исклучително поволни услови со почеток на отплата од 2034 година со рок на враќање од 30 години и со многу поволна каматна стапка, од кои 250 милиони евра се за реализација на реформите, односно директна буџетска подршка. Деталите од овој нацрт документ не се достапни за јавноста. Владата ќе ги објави откако ќе биде одобрена реформската агенда и од страна на Европската комисија. Фокусирани сме на клучните проекти од агендата 2024-2027, која треба да го подобри стандардот на граѓаните, но не забораваме и на интеграцијата на земјава во ЕУ, тврди премиерот Христијан Митковски. Од владата не открива какви предлози има за решавање на спорот со Бугарија, но очекува најпрво во Софија да има стабилна влада, па потоа да се разговара за придвижување на евроинтегративниот процес на земјава. Митковски на пресрече. Овие додатоци од типот на француски предлог може да имаат додаток уште еден француски предлог плюс и така натаму, и така натаму. Јас сум убеден дека нашиот источен сосед, ако го гледа и својот интерес, тогаш ќе му стане јасно дека процесот на преговори мора да почне за нас, ако сакаме да имаме една целина како Балкан, која што ќе биде дел од Европската унија, а убеден сум дека таму има политичари кои што тоа сака да го видат. Бугарскиот амбасадор по заминување Ангел Ангелов пред медиумите рече дека нема да има нови преговори помеѓу Македонија и Бугарија, затоа што, како што рече тој, тие се завршени. Ангелов рече дека очекува Македонија да започне со исполнување на тоа што е договорено досега. Се надева дека Бугарија по изборите на 27 октомври ќе добие нова влада и дека потоа ќе може да се почне интензивен диалог меѓу двете земји. Ко-председател на македонската страна во заедничката македонско-бугарска мултидисциплинарна експертска комисија за историски и образовни прашања од македонска страна Драги Ѓоргиев потврди дека на 15 септември истекува нивниот мандат во мешовитата македонско-бугарска историска комисија и дека тој нема да потпише нов договор. Премиерот Митковски најави дека ќе бидат избрани нови членови на комисијата од македонска страна. Премиерот Митковски објави дека му било понудено мито за да продолжи да ја гради пругата кон Бугарија, без да каже кој и колку пари му нудел. Митковски вели, се одело преку тајни канали за комуникација. Се знае тоа како оди преку канали за комуникација. Не можам никогаш, како председател на владата, да ставам подпис на проект, да потрошам пола милиарда пари на моите граѓани за проект кој што завршува на половина тунел во слепа улица. Додека сум јас премиер, тоа нема да се случи. Бидејќи бев жртва на обид за подкуп поврзан за тој проект, јас кажав дека ваков каков што е, никогаш нема да го подржам, бидејќи тука не станува збор само за пари на македонските даночни обврзници, туку и на европските. Митковски напред кажа дека имал комуникација со представници од Брисел и со банките кои се финансири на пругата и заеднички оцениле дека проектот има голем проблем.
во последниве неколку години поради неактивност на проектот кој веќе добил европски пари, а земјава не ги искористила од државната каса, биле платени пенали во висина од 4,6 милиони евра. Одовинителството за организиран криминал и корупција информира дека до овој момент нема добиено пријава за подкуп, а од јавното обвинителство вела дека немаат информации каде е поднесена пријавата. Премиерот Битковски изјави дека сите институции кои требало да бидат се информирани за случајот со понуден подкуп. МВР постапува по повеќе предмети кои се поврзани со криминал и корупција, а во моментот кога ќе бидат во напредна фаза, јавноста ќе биде соодветно информирана. Ова е одговорността од МВР го дале за МИА во врска со изјавата на премиерот Митковски, оти му бил понуден подкуп за да го подпише тендерот за изградба на пругата кон Бугарија. Африм Гаши, председател на Собранието, на брифинг со новинарите, рече дека на седницата на 3 септември ќе стави на дневен ред интерпелацијата за неговото работење и покрај тоа што смета дека барањето не е политички издржано. Надевам дека на 3 ќе има соочување на аргументи и после пленумот ќе одлучи како ќе одлучат тие, така ќе постапиме. Јас верувам дека мнозинството ќе донесе најправедна одлука. Барањето за интерпелација е поради неколку причини, како молитвата во Собранието, случајот со аеродромот и косовската председателка и заминувањето на свадба во Косово. Немам право да дам со собствено возило, така е според закон. Одговорноста за тоа што се случило на преминот Блаце, Гаши ја префрли на МВР. За само 2 месеца се случија серија скандали на владата на ВМРО-ДПМН, а одговорност нема за никого. ВМРО-ДПМН на големо ја врати неказнивоста, која беше главна карактеристика на владата на Никола Груевски, изјави на прес портпаролката на СДСМ Богдан Кузевска. Поред неја политичката одговорност што ја ветувал премиерот Митковски пред изборите испарила, откако тој и неговите сопартици седнали во фотелите. Се случи и скандал со минување на границата со Косово на сватовите на Гаши со приватни возила и без никаква контрола. Нема одговорност за началникот на граничниот премин, ниту за Тошковски кој го поставил. Нема одговорност ни за председателот на Собранието Африм Гаши. Митковски вели работел подобро од претходниот. Со смешни аргументи се обидува да го заштити по секоја цена, а ветуваше дека секој политичар кој ќе ја злоупотреби функцијата, ќе одговара. Мицковски да се одважи и да побера смена од Гаши. Министерот за култура и туризам Зоран Лјутков ја обвинува својата претходничка на функцијата Бисера Костадиновска Стојческа за злоупотреби, не само во дело на трошењето на народните пари и на службената картичка, туку и за незаконски работења и во дело на капиталните инвестиции. Полека ќе излегуваат, но има премногу злоупотреби, не само во делот од трошењето на народните пари и на картичката и на службената картица, но има големи злоупотреби и незаконски работења и во делот на капиталните инвестиции. Пратеникот Миле Левков од ВМРО-ДПМН на преса објави месечен извештај за виза бизнес картичката, собственост на Министерството за култура, издадена на име на екс-министерката. Екс-министерката Бисера Костадиновска Стојческа претходно ги отфрли како лаги и манипулации обвинувањата, велејќи дека доколку има криминал во нејзиното работење, може да ја го симнат имунитетот и таа ќе се појави пред судија. Случајот го испитува и антикорупцијската комисија. Предметот беше оформен под опрен глас. Сакате ли да чуете повеќе прилози како овој? Слушате подкаст преку Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify или од каде и да ги добивате вашите подкасти.